Почитувани ученици, добар ден. Јас сум Каролина Насковска, наставник по биологија во Основното училиште Димитар Македонски во Аеродром Скопје. Денес ќе ја учиме лекцијата за извори на енергија. Оваа лекција е содржина од седмо одделение. Во самата лекција ќе научиме за изворите на енергија во секојдневниот живот. Ќе научиме да направиме разлика меѓу обновливи и необновливи извори на енергија и ќе согледаме важноста на енергијата во секојдневниот живот и економскиот развој. Енергијата или изворите на енергија се предмет на проучување на повеќе предмети. Нив можете да ги изучите и по географија, можете да ги изучите и по хемија, но од биолошки аспект, бидејќи повеќето од нив се поврзани токму со растенијата и животните, предмет се и на проучување на биологијата. Енергијата е онаа која што ни овозможува да се движиме, да трчаме, овозможува автомобилите да се движат по патиштата, овозможува авионите да летаат. Со енергија ни се овозможува слушање на музика во радиото, да се осветлат нашите домови. Значи енергијата ја има, односно ја користиме во се што поседуваме и се што работиме. Енергијата никогаш не исчезнува, таа само ја менува својата форма и на тој начин планетата Земја си обезбедува самоодржливост. Енергијата е дел од природата, па оттаму и изворите на енергија ги црпиме од природата. Сега ќе се запознаваме со изворите на енергија. Има повеќе видови на енергија, кои што преку слика сакам да ви ги доловам, тоа се енергијата на ветерот, на јагленот, на биомасата, природниот газ, геотермалната енергија, енергијата на водата, сонцето и нафтата. Бидејќи се повеќе, заради своето потекло ќе ги поделиме во два дела, обновливи и необновливи извори на енергија. Обновливите извори на енергија се оние кои што не можеме да ги потрошиме, постојано се тука околу нас, можеме да ги искористиме, и необновливите се оние кои што се потрошливи, со нивно интензивно трошење во иднина, ако продолжиме со ова темпо да ги трошиме, може еден ден да се потрошат. Обновливите извори на енергија се биомасата, силата на ветрот, силата на водата и силата на геотермалните води, како и на сонцето, сончевата светлина, и во необновливи извори спаѓа нафтата, јагленот и природниот газ. Одиме редоследно според поделбата да се запознаеме подетално со сите нив. Во необновливи извори на енергија спаѓаат фосилните горива. Фосилните горива се всушност хемиско разградување на фосилните остатоци на растенија и животни кои што живееле во минатото на планетата Земја. А во фосилни горива спаѓа јагленот, нафтата и природниот газ. Тие настанале откако изумреле растенијата и животните и микроорганизмите во мочуриштата, како и во барите и во океаните. Процесот на формирање на фосилни горива траел милиони години. Необновливите извори на енергија, односно фосилните горива, имаат и свој недостаток, а тоа е дека можат да се потрошат со нивно интензивно користење и при нивното согорување ослободуваат големо количество на јаглероден диоксид, кој што е најголем загадувач на планетата Земја. Прво ќе се запознаеме со јагленот. Јагленот е цврсто фосилно гориво, за негово настанување биле потребни 50 до 100 милиони години, настанал од старите дрвја кои што постоеле во минатото, најголема веројатност е дека настанале од високите папрати, а и од другите дрвја кои што биле присутни во минатото и кои што паднале и почнале да се распаѓаат во тресетот под дејство на мочуриштата и водата во чиешто близина растела. Откако поминале во тресетот, тие почнале полека да се разградуваат, да се нивните тела полека делумно да се разградуваат. И со текот на времето, под притисок на новите слоеви кои што се формирале во почвата, од тресет поминале во лигнит. Лигнит е нешто слично како јаглен, само има кафеава боја, не е црно како јагленот, и е мешавина од почва и од изумрени растенија.
Лигнитот е првиот, кога ископуваат рударите, првин го наоѓаат лигнитот, па потоа јагленот, бидејќи јагленот се наоѓа во подолните слоеви. Лигнитот има помала калориска вредност, помала енергија, но сепак се вади и се користи во термоцентралите за правење на струја и од него во воздухот се испуштаат многу повеќе јаглероден диоксид се испушта отколку од цврстиот јаглен. Значи, годините, времето и притисокот всушност се главните причинители што ние денеска можеме од под површината на земјата да ископаме јаглен. Јагленот се копа на поголеми длабочини, имаме рудници за јаглен и тој е цврст и има поголема калориска вредност отколку дрвата. Првиот извор на енергија и на топлина било дрвото, кое што како оган било запалено од праисториските луѓе кои што го користеле за затоплување. Некаде во крајот на 18-тиот и почетокот на 19-тиот век, луѓето интензивно почнале да го вадат јагленот и виделе дека тоа има поголема калориска вредност, односно со помалку јаглен може повеќе да се затопли, односно поголема количина вода да се загрее. Па затоа и тој период го викаме период на индустриализација, кога со помош на јагленот се движеле возовите, се топеле металните руди за да почне индустриализацијата, да се прават метални конструкции, железа, за да се почне да се осовременува светот. И на оваа тука, на овој тука долу десно во аголот дел имате исто како настанува компресија на слоевите и како од дрвата полека настанува лигнитот, а потоа и јагленот. За ова е потребен огромен временски период. Нафтата и природниот газ се течни фосилни горива кои што настанале во длабочините на океаните и морињата. Тие настанале со изумирање на живите организми, односно крупните животни, како и ситните микроорганизми, организми кои што живеат во океаните, како што се алги, диатомеи, фитопланктон, зоопланктон. Низ милиони години наназад сите изумрени тела паѓаат на дното на океанот. Со самото нивно таложење формираат наслага или седимент. Седиментот, заробен во длабочините, во песочните длабочини, бил препокриван со останат слој од песок и поради голема компресија од тежината на водата во океаните, во самите организми, со помош на разградувачите, полека се разградувале нивните дела до нивните суставни делови и од тело, полека се преобразувало во течна форма, од која што подоцна настанала нафтата, тоа е овој црниот дел во слојот, и природниот газ, тоа е овој жолтиот дел во слојот. А нафтата и природниот газ пак имаат многу поголема енергетска вредност од јагленот, и со појавата на со ископувањето на нафтата и природниот газ уште повеќе се напреднала индустриализацијата и уште повеќе се олеснил начинот на движење на луѓето меѓу градовите, па почнале да се прават автомобили со кои што се движеле со помош на нафта, односно на течно гориво. Тоа не било изводливо додека бил јаглен, бидејќи јагленот има помала енергетска вредност и би требало многу да се натовари јаглен за да се движи некое возило, како например што бил возот. Со откривањето на нафтата се започнала целосната индустриализација и започнало формирање на нафтени платформи од кои што се вади нафта. Првично нафтата која ќе се вади од нафтените наоѓалишта е густа и црна и таа мора да се однесе во рафинерија за да се израфинира и од низа се добиваат деривати на нафтата, како што се бензинот, дизелот, керозинот, тоа е гориво со кое што се движат авионите, и на крајот од сето тоа се доаѓаат оние најгустите горива како што е мазутот и битуменот, кои што се користат за различни потреби во секојдневниот живот. Има интересен слайд горе и кој покажува дека нафтата не се вади само од морињата и океаните,
Таа може да биде извадена и од песочни делови, како што се Саудиска Аравија, во Тексас исто така имаме платформи во пустините. Со тоа што нафтата се вади од длабочината, и тоа ни покажува дека на тоа место во далечното минато било препокриено со морска или океанска вода, која што условила да се создаде нафтата, а подоцна заради промените и развојот на планетата Земја, тие делови, иако останале пустински во длабочината, останала заробена нафтата и денеска најголемите наоѓалишта на нафта токму се наоѓаат на Блискиот исток. А тука долго лево имате една слика со едно буре од нафта истурено кое што го представува светот. Со ова сакам да ви доволувам дека нафтата е главен двигател на целиот сообраќај и целото поврзување на луѓето во целиот свет. Сите превозни средства токму на ова фосилно гориво се движат и затоа за полесно да го сватите тоа ти го прикажав на оваа слика. Одиме со вториот тип на извори, тоа се обновливи извори на енергија и тука ќе ги спомнеме силата на ветрот, силата на водата, сончевата енергија, геотермалната енергија и енергијата која што доаѓа од биомасата. Овие извори на енергија не можат да се потрошат, значи овие се постојани и се многу подобри да се користат. Нивната предност е тоа што при нивното користење не се создава или се создава многу малку штетни гасови. Овие се извори на енергија кои што се повеќе ќе се користат во иднината. Прво ќе се запознаеме со силата на водата. Водата има огромен потенцијал на енергија во себе, доколку таа паѓа од голема височина. Затоа луѓето прават брани кои што всушност се прегради на големи вештачки езера или реки и со помош на тие брани ја насочуваат водата да на голем дел паѓа во самата брана, го регулираат тоа преку вентилите, паѓа низ браната и доаѓа до турбината. Таа голема сила на водата ја врти турбината оди во генераторот, таму се создава електричната енергија и преку далеководи се носи до нашите домови. Хидроенергијата е всушност зависи од тоа на колкава река, односно колкава вештачко езеро е изградена браната. Ако е браната мала, како нашата хидроцентрала матка, таа може да снабди само една населба. Например, нашата хидроцентрала матка ја снабдува со струја само населбата Сарај. Големите хидроцентрали имаат поголем потенцијал. Силата на ветерот. Ветерот исто така има голема сила. Научниците истражиле и утврдиле дека ветерот има потенцијал да произведе 20 пати повеќе енергија од количината која што моментално му е потребна на светот. Каде се го има ветерот? Во копнениот дел многу помалку. На отворените места, кај што се големите океански простори, како и морските делови, а таму ветрот го има во поголем интензитет и таму може повеќе да се користи. Но и во копнениот дел се прават истражувања и онаму каде што има постојано ветер се прават ветерници. Ние тука во Македонија имаме ветерници на Воландовското брдо. Тие ветерници се поврзуваат и можат да создадат електрична енергија за помали простори. Ветерниците во минатото ги користеле луѓето за мелење, како мелници за мелење на брашно, а денешните современи ветерници се состојат од големи перки, високи се над 10 метри, а големи перки кои што се движат под действото на ветрот, потоа се пренесуваат до генераторот, генераторот потоа ја пренесува таа енергија до приклучокот на електрична мрежа и на тој начин се овозможува мал еден дел, мало село, мала населба или мала некоја фабрика да се снабди со електрична енергија, но тоа е доволно за тоа што ние не сме добиле струја со фосилни горива и не сме го загадиле просторот. Сончевата енергија е енергија со преголем потенцијал, која што последниве 20 на години се форсира и интензивно се користи. Сонцето се користи за добивање на електрична енергија со помош на големи сончеви панели,
коишто се редат едни до други и на крајот од сончевите панели се поврзуваат и сите енергија од сончевите панели се носи до местото каде што се претворува електрична енергија. Недостаток на овој тип на создавање на енергија од сонцето е тоа што треба да има многу панели, а да се добие мало количество на струја. На покривите на куќите често гледаме соларни панели. Соларните панели всушност се замена за бојлерите кои што ни ја топлат водата во зима. Бидејќи во Македонија имаме многу сончеви денови, над 280 во текот на годината, сончевите панели ни овозможуваат да заштедиме електрична енергија која што би ја потрошила кога би ја загревала водата во домовите. Нареден извор е геотермалната енергија. Геотермалната енергија е всушност енергија која што доаѓа од топлата вода од подземјата. Како се топли водата под земјата? Бидејќи кората на земјата, цврстиот дел, лежи на ступен дел, односно на многу жежок средишен дел на планетата Земја, тој топол дел ги стоплува карпите кои што се над него и тие полека ја шират топлината до подземните води. Подземните води што се во близина на вакви места се стоплуваат и излегуваат на површината во форма на извори, а ако топлата вода е многу топла, таа излегува врела, таа излегува под притисок и таквиот начин на излегување на топлата вода, на врелата вода се нарекува гейзери. Топлата вода не е распределена подеднакво на планетата Земја, некаде ја има, некаде ја нема. Кај нас во Македонија има во струмичкиот регион и се користи за затоплување на пластениците и за добивање рано градинарски култури. Кај нас не се користи за добивање на струја, но во светот може на некои места може и за тоа да се користи. Врелата вода се носи во резервуари кои што се приклучуваат на турбина. Турбината врти, пренесува таа енергија во генераторот, а генераторот истата ја претвора во електрична енергија и со далеководи се носи до населените места. Биомаса. Тоа е еден интересен вид на енергија кој што последниве 20-те на години често се споменува, се истражува и се применува насекаде во светот, па и кај нас. Биомасата представува органска материја, односно отпадоци од дрва, растенија и храна. Најчесто вакви отпадоци имаме во шумарството и во земјоделието. Тие отпадоци се преработуваат и се користат за повторно за добивање на топлина. Таков пример за искористена биомаса се пелетите кои што денеска ги користиме за затоплување на домот, а исто така енергијата од биомасата може и да се притвори во биогас и течни горива и на бензинските пумпи веќе се продаваат еко горива кои што можете да ги одбирате како опција кога сакате да се наполните, да го наполните резервоарот за да може автомобилот да има и енергија за да се движи. Економското значење на изворите на енергија за современото живење е огромно. Се околу нас е на енергија. Ние не можеме светот да го замислиме околу нас без енергија. Енергијата е потребна за да пегламе, за да ја стоплиме водата во бокалот, за да ја одржуваме температурата во фрижидерот. Енергијата е потребна за електричните возови да се движат, таа се добила исто така на со помош на термоцентралите и со помош на далеководите со кои што се донесуваат до градовите и меѓу градовите за да може возовите да се движат. Автомобилите се главни корисници на течните фосилни горива и со нив сме поврзани низ целиот свет. Исто така и побрзо и побрзото поврзување во светот се овозможува најкалоричното гориво, кое што е дериват на нафтата, а тоа е керозинот и го овозможува летањето на авионите.
едноставно целиот свет зависи од енергијата која што ние ќе најдеме начин како да ја направиме и во иднина треба повеќе да ги користиме обновливите извори на енергија, тие ќе бидат иднината на светот, а се помалку да ги користиме необновливите извори на енергија. Домашна задача за оваа лекција ќе ја спремиме со Венов диаграм. Ви препорачувам да направите пауза кога го гледате видеото, Веновиот диаграм да си го нацртате во тетрадките и од левата страна ке обновливи извори да ги запишете сите обновливи што ги запамтивте, а од десната страна да ги запишете необновливите извори. Пресекот на диаграмот е всушност енергијата. И за едните, и за другите, заедничко нешто е енергијата. Почитувани ученици, ви благодарам на вниманието.